Почитувани, СДСМ продолжува со конкретна помош на земјоделците и земјоделството како клучна стопанска гранка во нашата држава. Отворен е нов јавен повик од програмата ИПАРД 2, односно јавен повик за мерка 7, диверзификација на фарми и развој на мали бизниси. Со што во наредниот период на микро и малите претпријатија на располагање им се 9,6 милиони евра за реализација на инвестиции во повеќе сектори. Главната цел на оваа мерка е поттикнување на вработувањата и зголемување на економската активност во руралните средини преку развој и промоција на руралниот туризам, зачувување и развивање на занаетчиските активности и мотивирање на руралното претприемништво. Како корисници на мерка 7, прифатливи се и физичките и правните лица, кои спаѓаат во рангот на микро и мали претпријатија. Висината на финансиската поддршка се движи од 1500 до 1 милион евра, а повратот на инвестициите е во висина до 65% од вкупните прифатливи трошоци. Приоритетни сектори кои се поддржани од оваа мерка се инвестициите во алтернативното земјоделско производство, инвестиции во производство на прехрамбени и непрехрамбени производи, инвестиции во занаетчиските дејности, инвестиции во услуги за руралното население и инвестициите во руралниот туризам. Вкупниот буџет за оваа мерка е 9,6 милиони евра, од кои 75% од средствата се обезбедени од ЕУ фондови, а 25% е национално државно кофинансирање. Повикот трае до 22 август, а сите детали се објавени на веб страницата на Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Со реализацијата на овој јавен повик, целосно ќе ги искористиме средствата кои ни се на располагање од ИПАРД 2 програмата, со што како држава ќе останеме на лидерското место меѓу земјите од Западен Балкан во искористливост на средствата од ИПАРД програмата. Средствата од овој повик, но и целата ИПАРД 2 програма, имаат силно позитивно влијание во развојот на постојните, но и отварањето на нови мали и микро претпријатија кои се главните двигатели на домашната економија. Благодарам.